На општинските натпревари по математика кои се одржуваат секоја година во месец март учествуваа учениците и од Основното училиште Малина Попиванова, кои постигнаа одлични резултати и се пласираа за учество на регионален натпревар, од каде исто така освоија високи награди. Јас сум Благица Стојанова, ученик во седмо одделение. Јас учествував на општинскиот натпревар по математика и освоив второ место. Со тоа се пласирав на регионалниот натпревар по математика, кој што се одржа на 1 април 2017 година, сабота, и на тој натпревар го освоив третото место. Јас се викам Даниел Димитровски, ученик во шесто 3 одделение под менторство на наставничката Милена Серафимова. Јас учествував во општинскиот натпревар по математика кој се одржуваше на 25.2.2017 година. Јас го освоив второто место и со тоа добив право да отидам на регионалниот натпревар по математика кој се одржуваше на 1.4.2017 година и таму го освоив третото место. Јас сум Теодора Санева од Основното училиште Малина Попиванова и сум осмо 3 одделение. На општинскиот натпревар по математика го освоив првото место и обезбедив пласман за регионален натпревар, каде што го освоив третото место. Исто така оваа година, по повод Светскиот ден на литературата за деца, библиотеката Искар распиша конкурс на тема „Ајде да растеме со книгата“ и „Другарувањето со книгата ни е песна“. На темата „Другарувањето со книгата ни е песна“ јас напишав состав и го освоив третото место. Јас сум Стефани Санева и сум пето одделение. На општинскиот натпревар по математика, под менторство на наставничката Гордана Јанева, го освоив првото место со освоени 100 бода, а потоа се пласирав на регионалниот натпревар, каде го освоив третата награда. А исто така бев и на натпреварот по англиски јазик, каде го освоив второто место и се пласирав на регионалниот натпревар кој ќе се одржи во сабота. Јас сум Леонид Паунов, ученик од осмо 3 одделение од Основното училиште Малина Попиванова. Учествував на регионалниот натпревар по географија, на кој освоив прво место и директно се пласирав на републичкиот натпревар. Јас сум Љубомир Игнатов и доаѓам од училиштето Малина Попиванова. Јас го освоив првото место на општинскиот натпревар по математика и така се пласирав на регионалниот натпревар, каде исто така освоив прво место. Успехот на учениците од Основното училиште Малина Попиванова се должи на напорната работа и одличната соработка на учениците со наставниците ментори преку целата учебна година. Од училиштето се надеваат на успехи на државните натпревари кои ќе се одржат во месец мај.